Проблеми со водоснабдувањето во градот студот секако предизвика деновиве, но вчера подолг период штипјани останаа без вода. Екипите на Водовод и канализација работеа на отстранување на поголем дефект на водоводната линија. Објаснува раководителот на работната единица Водовод и канализација Бранко Горгиев. Во текот на вчерашниот ден, поради голем дефект на главниот цевовод за сирова вода на потегот од препомпна станица Баби до филтер станица со профил ФИ 500, и поради тој дефект голем број од домаќинства останаа без вода за пиење. По пријавувањето на дефектот, веднаш екипите на Водовод и канализација излегоа на лице место, каде што до раните утрински часови работеа напорно со цел да се санира дефектот. Во текот на денешниот ден се нормализираше состојбата со водоснабдувањето на општина Штип и затоа апелирам до граѓаните да имаат разбирање за настанатата состојба и да се воздржат од коментари кои што не се во интерес за подобрување на водоснабдувањето на општина Штип. Сепак граѓаните со коментари: без вода за пиење, тежок е животот. Нема вода до сабајле, шо? И нормално. Не, во стан живеем, али немаше некои кварови, али немаш вода и то ти е, не можеш ништо да испереш, ништо, на ово се остана садови, ово и тоа. За овие временски услови е лошо. Никако, шо се. Замрзнати, испукани цевки секаде. Проблем. Е, вода ние немаме. Почесто немаме, почесто. Како нема вода, не можеш да си ги завршиш работите, не можеш садови да си измиеш, тоа е. Од јавното претпријатие Истар информираат дека рестрикција на вода во никој случај за Штип не е планирана. Но доколку се јават поголеми дефекти во водоводната линија, тогаш екипите на Водовод и канализација експресно ќе реагираат за отстранување на проблемот.